почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Како градоначалници од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, би сакале јавно да изнесеме наш став за едно многу важно прашање кое што е актуелно во моментот во државата, а за кое сме убедени дека може да биде решено во абсолютно позитивен дух и секако согласно законот. Би сакале јавно да повикаме неколку институции кои согласно законот можат да постапат и поинаку од досегашните нивни постапувања, а притоа да не нанесуваат непоправливи штети ниту за институциите што ги водат, ниту за општините, ниту за државата, ниту пак да предизвикуваат тензични состојби со општествено-политички импликации. Како градоначалници, кои секојдневно решаваме предмети од областта на урбанизмот и градежништвото, поголемиот дел од нас и во два мандати, сакаме јавно да го повикаме колегата градоначалник на општина Газибаба и службите кои тој ги управува да постапат исклучиво согласно законот и да ја прекинат постапката за рушење на објектот Космос. Тоа денеска ќе ви го потврдиме со неколку аргументи. Првиот најзначаен аргумент е дека објектот Космос се гради целосно согласно законот, согласно деталниот урбанистички план. Ова е деталниот урбанистички план каде што е луциран проектот. Планот е заверен од општина Газибаба и ова е оригиналната верзија. Во овој детален урбанистички план е напоменето јасно и гласно. Точните невилети на улиците ќе бидат утврдени со изработка на изведбените проекти на овие улици, каде што децидно е дефинирано. Пристапот ќе се обезбеди од стамбените улици 1, 2 и 8. Согласно тој детален урбанистички план, пристапните улици 1, 2 и 8 се на нулта кота и нема воопшто одстапување. Го повикуваме градоначалникот и службите да го прочитат текстуалниот дел на деталниот урбанистички план кој што општина Газибаба го има донесен. Втора и многу значајна работа. Протоколот за колчење, кој што е подпишан од општината, е без коти. И тоа е сосема во право, заради тоа што улиците не се изградени, ниту општината, ниту геометрите можеле да дадат било какви висински коти. Токму овде се гледа дека се оставени празни полиња, кота на терен, невилета на заштитен тротуар и слично. Заради тоа што не можеле да утврдат кота. Тоа го кажува и деталниот план како ќе бидат утврдени котите. На крај на крајот, имате стручно мислење на најрелевантната институција. Тоа е Универзитетот Свети Кирил и Методи, архитектонскиот факултет, печат и подпис. Каде што? Детално кажува, доколку регулационата линија не се совпаѓа со градежната линија, како што е во предметниот случај, и теренот има нагиб, баш како што е во случајот, височината на нулта плоча се определува во однос на котата на заштитниот тротуар на градбата од страна на пристапните улици. Член 47.4 од Законот за градење. Пристапните улици по деталниот план се улиците 1, 2 и 8, каде што нулта кота е целосно почитувана. И на крај на крајот, согласно Законот за градење, член 133, став 2, градежниот инспектор од општина Газибаба е должен да одреди дополнителен рок заради усогласување на изградбата, односно со состојбата на градбата со одредбите од законот, а не веднаш да пристапи кон отстранување или рушење на објектот. Впрочем, секогаш се применува по благата законска мерка, а доколку не се придржува инвеститорот кон истата, дури тогаш се постапува по член 134 од законот, кој што се однесува на отстранување на објектите. Имаме целосно легитимно право како градоначалници, кои секојдневно одлучуваме заедно со нашите служби по многу вакви исти или слични предмети, одговорно да тврдиме дека се пристапува кон рушење само доколку се предходно исцрпени сите други законски решенија, а во случајот со Космос тоа не е така. Објектот Космос е граден почетокот на градбата и до таму каде што е изграден согласно деталниот урбанистички план и е целосно по закон. Почитуван колега Тони Трајковски, отворено и јавно ве повикуваме на совесност и правичност. Ве повикуваме да постапите согласно закон. Треба да знаете дека последиците после правосилни судски пресуди ќе бидат
катастрофално големи и за общината, и за сите граѓани, вклучувајќи и не и нас. На крајот граѓаните тоа треба да го платат. Токму тие причини ве повикуваме да го преиспитате целиот случај и да решите согласно законот. Истовремено, ја користим оваа прилика да го повикаме и колегата Коце Трајановски на закажаната седница на Управниот одбор во четврток, да ја прифати точката за дополнување на дневниот ред и ЗЕЛС со Управниот одбор да заземат заеднички став по оваа прашање, како што многу пати досега сме знаеле едногласно, консензуално да градиме ставови по многу законски проекти и пред се и најважно по многу прашања кои што ги тангираат општините и по многу прашања кои што се во функција на инвестициите во државата. Очекуваме од ЗЕЛС да изгради законски став и да излезе јавно да го соопшти тој став како прилог токму на аргументите кои што денеска ги приложуваме. Ви благодарам, повелете доколку има одредени прашања. Ние имаме неколку членови на Управниот одбор кои што ќе анотира точката на дневниот ред. Во духот на консензуалното и едногласно одлучување на ЗЕЛ се надевам дека ќе биде разгледувана самата точка од најстручниот дел на градоначалници кои што го застапуваат градоначалничкиот тим на 85-те општини во државата. Се надеваме дека нема да дојде до разгледување на други алтернативи кои што може да бидат секако преземени од страна на нас седумте градоначалници од Социјалдемократскиот сојуз. Сакаме да обстоиме во духот на единството и пример кој што општините досега го покажуваат во консензуалното одлучување. Се надеваме дека нема да дојде до некои одредени други последици кои што ќе предизвикат апсолутно неприфатливи и недобри состојби за Република Македонија. Апсолутно сите прашања може да бидат земени во предвид. Навистина, ние денеска се обраќаме како колеги кон свој колега. Не би сакале ништо претходно да индуцирам. Единствено сакаме да го охрабриме да постапи согласно закон. Доколку има одредени политички притисоци, ние не би навлегувале во оваа работа. Оваа работа е исклучиво на општината, каде што ја води нашиот колега Тони Трајковски, со неговите служби. Денеска сакаме само да го охрабриме и навистина да уште еднаш го прочита текстуалниот дел на деталниот урбанистички план. Уште еднаш да го добие и да го разгледа стручното мислење, протоколот кој што општината го има издаден и да види дека објектот е целосно по закон. На крај на крајот, секоја мерка уште сега, уште веднаш, ќе значи помали штетни последици и за инвеститорот, и најмногу и за општина Газибаба, а и за јавните институции. Верувате дека тој ќе ја преиспита својата одлука, конкретно тој Трајковски, па ќе постапува така како што ќе му денеска на нашиот состанок апсолутно бевме водени од убедување дека со апелот како колеги према колега градоначалник, тој апсолутно позитивно ќе размислува и во тој дух исклучиво денеска го пуштаме овој апел до колегата. Се надеваме дека позитивно ќе одлучи. Благодарим. Може да ви дадеме инсерти, деталниот план, да го снимате, стручното мислење, протоколот.